Македонскиот идентитет и нација не се дискутабилни, тие не се дел од преговорите со Бугарија, кажа денеска во Штип премиерот Зоран Заев. Уште еднаш треба да знаат сите дека македонскиот јазик, македонскиот народ, македонската национална посебност ниту е на тема за разговор, ниту е на маса за разговор. Ниту па некој разговара за нив. Гледате дека и денеска имавме интервју со господинот Каракачанов овде, збори за Македонците, за македонското, за македонската. Нема дилема. Во делот на историјата, работа е на експертите и на професионалците. Ќе изнајдат решение. Според Заев, веројатно е дека преговорите нема да завршат до крајот на годината и ќе продолжат и понатаму, но според него, друго решение нема. Јас верувам дека патот е тој. Друг пат нема. Треба да продолжиме да разговараме. Треба да направиме сѐ што постои од наша страна. Да оставиме можност дури и да се одложи ова прашање за следната година. Дај Боже да се реши сега. Ако се реши сега, ќе им помогнеме на граѓаните, ќе им помогнеме на државите двете. Јас реално очекувам пријателска Бугарија да направи исчекор, иако реално и знаат и самите, знаеме и ние, дека секогаш на секое поглавје може да биде застанат процесот за сите земји, па така и за Северна Македонија. Според Заев, најдобро би било да се почека да поминат изборите во Бугарија, за да се размислува трезвено и прашањето да се решава на пролет.